Ноќеска запалено возилото на претходниот началник на секторот за внатрешни работи Штип Боби Гидиоски. На улицата Ванчо Китанов во Штип на паркинг простор возилото било пожарено. Пожарот бил изгаснат од страна на територијалната противпожарна единица Штип. Ова е втор пат како се пали возилото на Гидиоски. Претходно во јули минатата година од непознати сторители на истото место беше запалено неговото претходно возило додека тој ја извршуваше функцијата началник на секторот за внатрешни работи Штип. Во полицијата настанот бил пријавен во 5 минути по полноќ. Опожареното возило Volkswagen Golf со штипски регистерски ознаки било сопственост на ќерката на Гидиоски, но тој бил корисник на истото. Во Штип ова е второ запалено возило за само три дена или четврто за помалку од два месеци. Во октомври гореше возилото на управителот на М-Нет телевизија, потоа гореше автомобил во населбата Балканска, а пред два дена опожарено беше возило на улицата Сремски фронт во Штип.